Здраво на сите и добре дојдовте на мојот канал. Знам дека ме немаше подолго време, меѓутоа се враќам со нови содржини, со нови видеа. И во ова видео ќе зборувам за еден одличен, прекрасен роман, а тоа е Камена хроника од Исмаил Кадаре. На крајот на јуни бевме на едно патување низ Албанија и бевме на повеќе места, меѓутоа при крајот на патувањето го посетивме Джиро Кастро, родното место, родниот град на Исмаил Кадаре. И тоа е едно многу убаво место, многу симпатично место со стар град, чаршија, со камени куќи. Всушност, епитетот што го носи Джиро Кастро е Камен град и оттаму и Камена хроника, насловот на овој роман. Има тврдина на ридот веднаш над градот и градот е изграден на рид. Куќите се, како што кажав, во стариот град направени од камења, со камени покриви. И заштит, градот е заштитен, и стариот град е заштитен град на УНЕСКО. И е многу интересно искуство. И сега, иако има тамо повеќе места што може да се посетат, интересни места да се видат во Джиро Кастро, мене главен фокус ми беше и голема желба ми беше веќе по неколку години наназад да ја посетам родната куќа на Исмаил Кадаре. Оно што може, ако очекувате да кога ќе ја посетите куќата, да најдете музеј што е посветен на неговата книжевност, на неговото дело и живот, може би ќе се разочарате, затоа што мислам дека таков музеј всушност има во Тирана. Овој музеј е повеќе замислен да видите како изгледало да се живее во таа куќа во тоа време, значи и реконструирани се гостинските соби и спална, значи може да видите како живееле во тоа време. Има извадоци од книгите на Кадаре, значи може да се симнете во визбата долу која што служела како скривница во време на Втората светска војна. И некои работи ми беа познати затоа што во еден од неговите последни романи, Куклата, кој што ви го препорачуваме, на пократок роман посветен на неговата мајка, и некои од тие работи веќе ми беа познати, меѓутоа беше многу убаво искуство да се види тоа во живо. Оно што беше многу чудна коинциденција и многу необично интересно е што само два дена подоцна, јас бев таму на 29 јуни, на 1 јули Исмаил Кадаре почина на 88 години во Тирана. Значи не само голем албански писател или голем балкански писател, туку би рекол и голем светски писател, затоа што Кадаре е еден од оние ретки писатели од овие простори од Балканот кои што се стекна со светска слава, а со големо читателство, големо име и со право. За него веќе имам снимено некои видеа на што можете да ги најдете на каналот. Имав прочитано веќе неколку негови романи, некои од кои што се неговите попознати и поклучни дела, а меѓутоа го немав читано романот Камена хроника, а тоа е овој роман за кој што ќе зборувам накратко во ова видео. Е сега, се склопија коцките, искуството беше неверојатно додека го читав овој роман, затоа што Камена хроника всушност зборува за него, ова е автобиографски роман во кој што зборува за неговото растење, за еден период од неговото растење во Джиро Кастро. Може би тајмингот беше вистински и тоа допринесе искуството на читање на овој роман да биде уште поубаво. Кадаре во овој роман кој што го издава во 1971 година, кај нас е преведен во 90-тите како Камена хроника. Значи романот е раскажан од перспектива на дете, иако годините не се совпаѓаат, затоа што меѓутоа тоа воопшто не е никаков проблем, затоа што настаните кои што се опишани во романот и покриени временскиот период, тогаш Кадаре имал сигурно 3-4 години, меѓу 3 и 8-9 години. Меѓутоа е многу интересен период што е покриен, затоа што е период исто на преврати, на големи превирања, на политички од секаков тип. Кадаре многу скромно, многу непретенциозно, многу тивко на некој начин почнува да најпрво да го опишува своето обкружување, своето секојдневие, значи домот, куќата која што е еден од главните ликови во овој роман, неговите родители, бабата со која што живее, неговите други баба и дедо, родителите на мајка му кои што живеат малку понастрана од градот и не живеат во стариот град, и како секој пат кога ги посетува нив, тоа е едно поинакво искуство, неговиот дедо кој што е обкружен со книги, кој што е таков стар и мудар човек. Меѓутоа полека почнува да ги вклучува во целата таа слика и соседите и роднините, и ја опишува динамиката, го опишува пулсот на живењето во тоа мало градче, се додека не
на многу фин начин, без голема драма, се додека не се случи таа италијанска окупација, италијанската војска дојде го окупира градот и почнува да се случува настаници, полека се вмешува и политиката, а полека се ни прикажува како реагираат луѓето на таа окупација. За да подоцна, речиси, со една комичност, почнува власта постојано да се менува, па ќе дојдат грците, ќе дојдат, ќе го освојат градот, па италијаните мора да бегаат, италијанците. Па подоцна се враќаат повторно тие по неколку дена, па се враќаат после грците, за да подоцна на крај, веќе при крајот на романот, италијаните го напуштаат Джиро Кастро и контролата врз градот ја преземаат германците. Оно што го забележав додека го читав овој роман, тоа е карактеристично за Кадар и тоа е негов стил со кој што го пишува романот, е што, иако ова е на некој начин еден билдунгс роман, раскажан од перспективата на дете, сепак ова не е некакво сентиментално, романтично навраќање на убавините, на детството ни безгрижните моменти. Од друга страна, пак не е некакво сеќавање исполнето само со тешки моменти или само, иако сепак се работи за случување од Втората светска војна, со бомбардирања, постојано да криење, периоди на постојано криење, каде што се кријат во визбата, во скривницата, во нивниот дом, стутулени таму, повеќе роднини, со секакви карактери. Сепак Кадар им прави еден баланс, каде што баланс меѓу таа романтичност и може би розово прикажување на некаква детство и од друга страна некаква брутална реалност на војната. Ја нема таа беспотребна сентименталност кај него и тоа многу ми се допаѓа. Значи, во романот има и сериозни сцени со убиства подоцна кои ќе на крајот на романот се доаѓаат и партизанските одреди и балистите, итали, германците, значи се случуваат, одекнуваат бомби, доаѓаат до престрелки и така натаму, се случуваат бесења на некои луѓе кои што соработувале со комунистите, па дури Енвер Ходжа е спомнат, Енвер Ходжа кој што, ако не се лажеме, роден на истата улица со Исмаил Кадар, меѓутоа барем 20-тина години предходно. И тој тон, тој начин на кој што Кадар ги прикажува работите многу ми се допаѓа. Едноставно имате чувство дека действието на романот тече, меѓутоа дека и стои истовремено. Значи не ги реди настаните еден по друг, туку со навраќање на некои ликови кои што може би се појавиле на почетокот на романот, подоцна ги повторно ги вади на површина Кадаре. Едноставно раскажува приказна во длабочина и во широчина, а не толку хронолошки да прелетува, опишувајќи ги настаните хронолошки. Во овој роман Кадар успева да ги испреплете и хуморот, затоа што хуморот е суптилен, меѓутоа е присутен, а политичките состојби во тоа време, магиските фолклорни верувања на народот. Кадар во епилогот објаснува како се родила идејата за овој роман и едно нешто што го вели е, окей е да се присетиш на минатите случувања и на сеќавања од детството, меѓутоа тие стојат засебно, меѓутоа не е лесно, тешкото е кога ќе се обидеш да ги претвориш во приказна и тоа да биде нешто кохерентно и тој се обидува и да го направи тоа, меѓутоа како причина една ги зема тие така наречени старици на мудроста, кои што тоа се стари жени и тој кажува дека во Джиро Кастро постојат два вида на старици. Ова се старици кои што живеат и над 100 години, кои што некој од нив по 20-30 години не го напуштила домот и тој вели, со време ми стана јасно дека немаше сентименталност ниту пак подетинетост, тоа што го спомнав предходно. Во тие старици навистина имаше нешто за паметење. Тие малку зборови, каде никогаш не можеш да најдеш некоја синтаксичка грешка, односот меѓу реалното и нереалното во разговорите, тој слој на легенди врз фактите, тој суверенитет во проценувањето на светот, кралевите, републиките, на инглизот, на јерманот, на прва Италија и така натаму. Колку повеќе ги учев тајните на вештината на пишувањето, толку повеќе ми се чинеше дека сум имал среќа што сум се родил во тој град, кој беше повеќе од чуден и што првиот коментар за светот го бев слушнал од тие паметни жени, облечени во црно, со филџан за кафе и двоглед в раце. Двоглед затоа што од нивната куќа се гледа целиот град и си пијат кафе и си погледнуваат од време на време из прозорот и гледаат што се случува. Може би некому ќе му се чини дека претерувам, нешто што не се исклучува. Ама сакам тука да забележам дека кога почнав да ја пишувам хрониката на овој град,
ниту еднаш не се вознемирив дека пишувајќи роман со автобиографски елементи од детството, сакал не сакал им конкурирав на десетици, можеби стотици писатели во светот кои го сториле истото тоа. Ова не ме плашеше. Единствено што ме плашеше беше само тоа, тој вечен древен хор кој не знаеше да чита, ниту пак да пишува. Тие сега сите се мртви, си велев од време на време, додека работев. Тие се мртви и никогаш нема да дознаат што пишувам по овие листови. И така, лист по лист, глава по глава, чудесен и истовремено измачуван од нивниот спомен, успеав да ја напишам хрониката на градот во кој сум се родил, на тој чуден град во кој ако паднеш на улица, наместо да паднеш во ендек, можеш да паднеш на покривот на некоја друга куќа. Ова е роман на фолклор, на магија, на политика, на партизани, на политички бесења, на армии кои што се војуваат, на аеродром кој што се гради, на авиони што слетуваат и полетуваат, на бомби што паѓаат. За да до толку да луѓето речат се навикнат на тоа секој дневие кој што се тоа бомбардирање кое што се случува сек редовно и ќе си речат па се гледаме утре во таверната после бомбардирањето или утре планирам да одам да пазарам после бомбардирањето. Значи дури и такви комични моменти, ова е роман на животни судбини, скромно, елегантно, совршено напишани роман кој што некои од случките, некои од елементите се граничат со надреалното и магичното и кадар е сигурно сум дека свесно си игра со нас како читатели користејќи го тоа. Ова е роман кој што топло ви го препорачувам и се надевам дека некој од издавачките куќи ќе одново ќе го издаде. Не мора да биде со нов превод, дури да се издаде овој превод би било супер со нова корица, во ново издание кој што ќе биде достапно. Толку за овој одличен роман од еден од најдобрите писатели Исмаил Кадаре, кој што почина само пред неколку недели. Чувајте се, читајте добри книги и се нагледаме со наредното видео. Чао!